Денот на планетата Земја денес беше одбележен и во Штип. Со музички хепенинг, сликање и литературно творење, дечињата учеа за важноста од чиста животна средина. Целта на одбележување на вакви настани е да се развие свеста кај учениците, да се развие свеста за заштита на животната средина, чувството за екологија и најважното нешто е дека немаме резервна планета. Носител на годинашнава активност беше училиштето Ванчо Прке. Главната цел е да пренесеме порака дека секој поединец е важен и битен во зачувување на животната средина. А грижата за чиста и убава животна средина на дело ја покажаа дечињата од клонот Цветови. Ќе садиме цвеќиња, за да имаме чист воздух. Денеска ќе садиме цвеќиња за да ни биде убаво градинката. За да ни мирише убаво градината. Освен цвеќе, се садеа и садници и лековити билки. Јавното претпријатие на ИСР ни помогна со тоа што ни донесе ѓубриво, да, и со обезбедување на расад, односно со цвеќиња и садници од дрвја, дечињата денес ќе си го разубават нашиот двор. Прв пат Светскиот ден на планетата Земја е одбележан на 22 април 1970 година во САД, а од 1992 година и во целиот свет. Денес го одбележуваат повеќе од 175 држави.